првата детска амбасада Меѓаши како дел од проектот Дом на свое, каде младинците без родители и родителска грижа имаа можност да се запознаат со компаниите учеснички и да аплицираат за работно место. Вчера во просториите на Стопанската комора на Македонија се одржа вториот саем на кариера. На саемот се овозможи директна средба на компаниите и младинците кои ги напуштаат установите за деца без родители и родителска грижа. Со спроведување на саемот на кариера, младите од установите за згрижување на деца без родители и родителска грижа добија повеќе информации за тековните потреби на пазарот на трудот, за компаниите и нивните политики на вработување, за трендовите на вработување во целина, како и за значењето на образованието и практичното искуство со цел обезбедување на подобро работно место. На саемот на кариера учество земаа над десетина социјално одговорни компании, кои се претставија и ја изразија подготвеноста да ги отворат вратите за нови вработувања за младинци од овие установи. На пазарот на трудот треба навистина да се вложи во образование кај овие младинци уште додека се во тие установи. Токму затоа ги поттикнуваме и социјално одговорните компании да работат со нив додека се во установите, на разни вештини, од изучување на јазици, компјутерски вештини и така натаму, бидејќи образованието такво какво што ни е, не знам колку ќе им помогне на младинците да бидат конкурентни и да вие ги вработите. Она што е моја визија е тие да бидат еднакво достапни како граѓани за вработување со сите останати кои имаат родителска грижа, а притоа на крајот социјално одговорната компанија да го одбере токму тој младинец или младинка кој ги исполнува нивните очекувања и потреби. Она што можеме како институција да помогнеме, можеби ќе дадеме на некој начин и индиректна помош на компаниите, на членките на Стопанската комора. Значи, сите вие што ќе ги запослите некој од децава, ќе ви пружиме можност да ги користите сите коморски услуги кои што ги овозможуваме, значи, учество на бизнис форуми, учество на саемски манифестации, учество во нашите едукативни семинари и обуки, понатаму користењето на сите наши податоци од понуда, побарувачка, промоција на извоз и така натаму. Све она што е потребно во секојдневното работење на компаниите. И јас сум член на Детската амбасада Меѓаши и волонтер во исто време. И сум, значи, со години таму. Се вработив преку Детската амбасада Меѓаши, со тоа што ми излегува во сусрет и сум презадоволен. Со самото ваше доаѓање имате ниет да помогнете на овие деца и ќе си одите посреќни дома. Затоа што овие деца се паднати ангели. И ние треба само да имаме совест, чиста мисла, здрав разум, за да ги вработиме, односно да им ја пружиме шансата која што тие толку очајно ја бараат. Саемот на кариера се реализира со цел да им се даде можност на младинците без родители да се запознаат со потенцијалните начини за вработување и на тој начин да им се помогне полесно да пристапат кон можностите за поскоро вработување. Овој саем за кариера е простор за младинците да се запознаат со дејноста на социјално одговорните компании, како и можностите за професионален развој во нив. Не ми треба сожалување, ми треба работа, вистинска работа. Општествено одговорни работодавачи, вклучете се во европскиот проект „Од дом на свое“. Притиснете „Ми се допаѓа“, донирајте и регистрирајте се на првата онлајн берза From Foster to Prosper. Да го промениме работниот статус на младите без родителска грижа.